Увдека се собравме со цел да искажаме на мирен начин револтот и да упатиме остра осуда до сите оние кои што практикуваат насилство кон новинарите. Протестите треба да бидат мирни и никако поинаку. Може да се одвиваат, но ова што се случува со напади врз новинари е едноставно недозволиво. Така да, доколку се продолжи понатаму да се протестира и да се практикува политиката на закани и насилство од страна на Социјалдемократскиот сојуз, мислам дека треба малку да се замислат и да стопираат со тоа. Ние само на симболичен начин сакаме да им укажеме дека треба да прекинат со својата политика на закани и насилство, затоа што заканите и насилството се веќе во континуитет. Своето поинакво мислење треба да го искажат на еден мирен начин. И сите оние кои што се разликуваат, значи, поинаку мислат од нив, треба да ги остават да мислат поинаку. И сето тоа треба да биде предмет на една дебата, на еден диалог, а не на насилство и физички пресметки. Воедно сакаме да им порачаме дека протестите ќе продолжат против опозицијата за секое насилство кое што ќе се случи врз новинарите во иднина, доколку има таков случај, но ние искрено се надеваме дека ќе соберат сила, ќе консолидираат силите и протестите ќе бидат мирни во иднина, а им пожелуваме да седнат на маса и за доброто на цела држава и целиот македонски народ, политичките прашања да ги решаваат низ диалог. Символиката е таква што ги враќаме сите и дрва и камења кои се фрлени кон нас новинарите во изминатиот период и уште еднаш сакаме да укажеме дека ние не сме ничив политички опонент, сосем напротив, ние само си ја вршиме професионално нашата работа.